Само добар ци. Desha me të informu se këtu te poliklinika kam njerëz që janë të qeverisë dhe Да, единица за Чаир, имаме седум пункта, сите пункта. Сем службите поставени во овој момент и нема некои движење посебно, затоа што Така е. Тоа е. Еве, имаме ова, ова е време во кое што ништо не е исто. Мораме сите заедно да допринесеме максимално. Ова е моментот каде што прв пат во историјата на државата имаме практично ограничување на движење на граѓаните на цела територија на Република Северна Македонија. Знаете сите дека навистина ништо не е исто, сè е вонредно и граѓаните треба да знаат дека во вакви вонредни околности треба сите да се однесуваме и вонредно и многу одговорно. Јас упатувам порака да се почитуваат одлуките, наредбите кои што ќе ги добијат од овластените службени лица и да ја почитуваат оваа забрана за движење. Меѓутоа и забраните кои што се однесуваат и на дневно движење, групирање во групи и така натаму, бидејќи одговорноста е на сите нас. Ова не е битка само на институциите, ова не е битка само на здравството, на медицинскиот персонал, на полицијата, на армијата. Оваа битка е на секој еден граѓанин на нашата земја и колку поодговорно се однесуваме, толку и подобри резултати и многу побрзо ќе се справиме со целата оваа ситуација. Јас во оваа прилика апелирам до секој еден граѓанин на одговорноста, апелирам да останат дома во наредните денови, да не се излегува без нужна потреба од домовите и само на тој начин ќе помогнеме да застанеме на патот на ширењето на вирусот. Сакам да се заблагодарам на сите лекари, на медицинскиот персонал, на сите македонски полицајци, на сите македонски припадници на армијата, да се заблагодарам на пожарникарите, на комуналните претпријатија, да се заблагодарам на вас, новинарите и медиумите, кои што сме заедно на фронтот на оваа битка за сите нас, битка за здравјето, битка за животот на граѓаните. Сакам да бидеме сплотени, да бидеме единствени, да ги почитуваме институциите, да ги почитуваме одлуките на институциите и да се држиме, да останеме здрави и заедно да победиме во една оваа битка.